За брзо време во Прилеп ќе започне општо во Македонија и во регионот првата еколошка фабрика за преработка на отпадот, од која што ќе се произведува биогас и електрична енергија. Тоа е прв технолошки процес за преработка на отпад кој ќе започне токму во Прилеп со помош на средства од локалната самоуправа и јавното комунално претпријатие Комуналец. Со ова навистина Прилеп и со започнувањето и изградбата во наредните 4 години на целиот овој технолошки процес и нова фабрика ќе претставува еколошки најчист регион во Република Македонија, што е еден голем бенефит и за луѓето кои живеат во Прилеп и во однос на тоа да Прилеп ќе има и ќе има најдобри јавни претпријатија во однос на работењето и давање услуги на своите сограѓани. Самата хала ќе биде околу 1100 метра квадратни. Изградбата на халата ќе кошта некаде околу 15 милиони денари и линијата, машините внатре што го потпишаме договорот со Технис, кошта 15 милиони денари, што значи некаде вкупно околу 30 милиони денари. Нормално има уште неколку делови од машините кои треба да ги земиме. Сета таа вредност на оваа фабрика за селекција на отпад ќе кошта околу милион евра.